Почитувани, вие сте со отвореното студио на телевизија Нова. Вечерва анализираме како македонската економија се искачи на врвот на престижната листа на Doing Business. Кои реформи донесоа успех на земјата? Колку напишаното на хартија е реално во пракса? Низ графички приказ телевизија Нова ќе ви ги објасни параметрите во кои македонската економија забележала значаен напредок и со нив го постигна високиот ранг на Doing Business листата. Анализираме по индикатори. Македонија кај сите 10 индикатори има висок ранг. Земјава е најдобро рангирана во областа започнување на бизнис, каде е позиционирана на високото 4-то место во светот. Ако направиме споредба со 2006 година, има подобрување кај овој индикатор од 72 места. Македонија е високо рангирана и кај индикаторот плаќање даноци, каде се наоѓа на 9-то место во светот. Ова е раст од 70 места во однос на 2006 година. Кај индикаторот добивање на градежни дозволи, земјава е рангирана на високото 11-то место, што е подобрување за 75 места во однос на 2006 година. Добриот ранг, според Светска банка, се должи на електронскиот систем за издавање на градежни дозволи. Кај индикаторот заштита на малцинските инвеститори, Македонија е рангирана на 13-то место, што е напредок за 70 места ако споредуваме пред 10 години. Добриот ранг кај индикаторот пристап до кредити, земјава е позиционирана на 16-то место во светот и бележи подобрување на рангот од 32 места во однос на 2006 година или пак 26 места во однос на лани. Во извештајот Македонија е посочена како примерна земја која спровела реформи за заекнување на пристапот до кредити, преку напредување на законската регулатива, зашто Македонија во извештајот добива дури подобри оценки од европскиот просек. Кај индикаторот услови за прекугранично тргување, земјава е рангирана на 27 место и бележи подобрување од 100 места во однос на 2006 година. Овие индикатори високата позиција на Македонија ќе анализираме во отвореното студио со моите и ваши гости. Веќе ви ги најавив Виктор Мизо, првиот човек на ТИРС, но универзитетскиот професор Драган Тевдовски. Останете со нас, почнуваме веднаш. Почитувани, вие сте со отвореното студио на телевизија Нова. Како што ви најавив, ќе го анализираме извештајот на Светска банка, кој што беше објавен пред 2 дена. Македонија е една од клучните реформатори во светот. Светска банка во својот последен извештај во Doing Business за 2017 ја рангираше земјава во првата десетка. Што е тоа што земјава ја качи на врвот? Анализираме со моите и ваши вечерашни гости, директорот на технолошко-индустријските развојни зони Виктор Мизо. Добро вечер за вас. Добро вечер. Добро вечер и за универзитетскиот професор од економскиот факултет во Скопје Драган Тевдовски. Добре дојдовте во студиото на телевизија Нова. Мизо, кои реформи ја донесоа Македонија на врвот на оваа престижна листа на Doing Business? Ова листа е анализа која излегува секоја година пред крајот на октомври, каде што Светската банка ги рангира 189 земји во светот според 10 различни параметри и на кој начин во секоја земја се вршат сите оние активности кои се потребни за општото водење на бизнис, без разлика дали тоа значи започнување и отварање на компанија, дали тоа значи добивање на градежни дозволи, добивање на струја, сето она што е поврзано со основните активности кои еден или друг начин ги олеснуваат работите за започнување на работа на една компанија. Она што е многу важно е дека секоја година по секој од овие 10 параметри има рангирање на земјите и во случајот на Македонија од тие 10 параметри тоа е еден збир на кој начин ние сме стигнале до 10-тото место. Она што е важно е да се каже дека од тие 10 рангирања најдобро сме рангирани во процесот на отпочнување бизнис, тука сме на 4-тото место, додека во процесот на регистрирање на собственост на недвижнини тука сме 48. И тоа е најлошото рангирање од сите овие 10 параметри, но во просек тоа значи дека ние сме 10-та земја во светот, но уште поважно е дека за прв пат една земја од нашиот регион и една земја големина како Македонија, иако на оваа листа
Уште две други земји се релативно мали земји, тука се Хонг Конг и Сингапур, но повеќе тоа се градови, држави или Хонг Конг како поранешна територија сега во рамките на Кина. Значи, ние сме успеале да бидеме директно во една група со некои од најразвиените светски држави, бидејќи тука се наоѓаат и Нов Зеланд, и Шведска, и Америка, и Велика Британија, и Јужна Кореја. Што значи дека навистина сега перцепцијата за Македонија од страна не само, не ова за дали е странските инвеститори, општо, глобално, кога некој го гледа ово извештај, Македонија ќе ја споредува на еден или друг начин со овие земји каде што директно сме во таа група од 10 земји. Тивдовски, со какви очи светот ја гледа Македонија? Вие сте економист и долги години ги следите сите економски процеси во земјава. Ово извеште покажува дека некои земји членки на Европската Унија се зад нас. Со што предничи нашата земја? Сега, ја прво би сакал да кажам дека како се представува овој извештај во јавноста е еден класичен пример на асиметричност на информациите. Затоа има доделено Нобелова награда по економија во 2001 година на Акерлов, на Спенс и на Штиглиц. Имаше еден труд на Акерлов, пазар на лимуни. Сега, и во нашиот случај власта, посебно преку медиумите, се обидува дозирано да пушта информации за тоа за каков извештај станува збор, со намера да го велича успехот за правење на бизнис, а иако треба да бидат многу пофер и да кажат дека тоа што Светска банка многу јасно на првата и на втората страна од извештајот го пишува, тоа е дека тој извештај не е сеопфатен и дека многу важни фактори кои што влијаат за правење на бизнис, како на пример макроекономска стабилност, потоа функционирање на финансиски систем, големината на економијата, потоа подкупување и корупција, значи тоа потенцирам, тоа е многу важно, потоа безбедно функционирање на бизнисот, потоа квалитетна работна сила, такви фактори значи не се вклучени. Сега ќе кажем од економски аспект зошто се тие важни. Има исто така едно многу познато модел, тоа е на тројца типови од Харвард, професори. Тие се Родрик, Веласко и Хаусман, се вика Grow Diagnostics. Тие го користи методологијата, користи Светска банка. Тие практично тоа е методологија да се утврди кои се најголемите реформски приоритети во економијата, посебно во земја која што има ниско ниво на приватни инвестиции, како што е Македонија. Сега ако се примени на Македонија, јас сум ја применил методологијата, има и други некои истражувачи, се утврдува дека не овие фактори кои што се наведени во извештајот на Doing Business, туку за ниво на развиеност на земја као и нас, каде што имате сериозен, значи имате сериозни обвинувања за подкуп, за корупција, имате небезбедност на бизнисите, значи тие фактори кои што не се вклучени се многу поважни за правењето на бизнис. Ако сакате можеме да одиме во детали, например, бевме сведоци, македонската јавност беше сведок дека имаме сериозно кршење преку оние снимки што ги слушавме, дека има сериозно кршење на правилата. Зборуваме за економијата овде и за ранг која што го направила меѓународна финансиска институција, тоа е Светска банка. Значи, исто на извештајот, на првата и на втората страница на извештајот, Светска банка, како што кажува, кои се факторите кои што се ставени внатре, исто така зборува и кои фактори не многу важни и според нив не се вклучени во извештајот. Моето мислење е дека кога е правен тој извештај, кога тие правеле методологијата, тие во основа гледале некоја развиена земја, која што сметале дека нема корупција, нема криминал, нема сериозни сомневања тука за земени провизии милиони евра, нема притисоци врз бизнисите, нема казни, нема многу парафискални давачки кои што го оптеверуваат бизнисот. И затоа тој извештај ги гледа тие фактори. Но ние треба да бидеме фер и на јавноста да и кажеме зошто работите не одат во Македонија, зошто студентите се иселуваат. Еве јас доаѓам од факултет. Последниве години многу студенти, најдобри студенти на економскиот факултет доаѓаат, ми бараат да им напишам препорака, бидејќи тие сакаат да одат на добар факултет, сакаат да ја напуштат земјата. Значи имаме податоци исто така од Светска банка дека за многу кратко време многу луѓе се иселиле од земјава. Тоа се податоци дека економијата
не е така како што сака да се представи. Затоа јас повеќе би сакал вечерва да зборуваме реално кои се проблемите на економијата и како нив можеме да ги решаваме, бидејќи еве јас веќе сум веќе јас направив години, но колку години наназад секогаш збориме најдобра економијата, македонската економија, топ реформатор, но се гледа дека работите не одат. Ако тргнете да зборувате со бизнисите, тие ќе ви дадат многу причини. Ако сакате можеме и по главниве овие работи кои што се нотирани. Не, и гласот на бизнисот ќе го слушнеме и вечерва во живо во отвореното студио, ќе имаме ставови и од економисти и од бизнисмени, со нив ќе разговараме како оди да се води бизнис, колку е лесно или тешко тоа во Македонија. Мизо, Светска банка ја рангира земјава и користи неколку параметри кога го подготвува овој извештај. Споменавме каде сме лидери, 4-та позиција во однос на отпочнувањето или основањето на бизнис, 9-та по плаќањето на даноци. Се согласувате ли со овие тврдења на Тевдовски? Како прво, нормално дека секој извештај зема одредена група на параметри и ги рангира сите овие работи на светско ниво. Без разлика дали е тоа Светска банка, дали се други многу извештаи каде што Македонија на едни или други котира подобро или полошо. Тука имаме извештај од Forbes за водење на бизнис, имаме извештај на IBM за креирање на работни места по главна жител, има други извештаи на Transparency International за корупција. Многу е важно да се земе во предвид дека на крајот на денот, посебно од гледна точка на странска компанија, се разгледуваат сите овие извештаи за да се направи една слика на кој начин, како тие ќе ги рангираат земјите за кои се заинтересирани потенцијално каде би инвестирале, но многу е важно дека овој извештај заради кредибилитетот на Светската банка е еден, може да се каже и најважниот извештај. Но не значи дека овие се сите 10 единствени параметри. Во овој извештај ние сме помеѓу првите 10 земји во светот. Ова што го кажавте вие, да, постојат и други параметри и не значи дека другите извештаи не ги земаат во обзир тие параметри. Но она што е важно да се каже е прво, ние никаде не кажуваме дека се споредуваме како земја и како способност на економијата со некој од овие топ земјите во светот. Нити со Сингапур, нити со Соединетите американски држави, нити Јужна Кореја. Она што е поважно е да видиме како кај нас водењето бизнис за некоја компанија која технички воопшто не го познава овој дел на светот или нашата економија, како тие би воделе бизнис доколку дојдат тука во Македонија во споредба со оние земји каде што веќе инвестирале и како ние се споредуваме во регионот. Од таа гледна точка секоја компанија прави многу длабински анализи, така наречен desk research, пред воопшто да дојдат во Македонија, ги добиваат сите информации и потоа анализираат можеби 3 до 4 земји каде што ќе дојдат и директно во разговор со други постоечки компании, без разлика дали се тие странски или домашни, ќе добијат дополнителна слика како и на кој начин тие го започнале бизнисот во Македонија, дали нашле соодветна квалитетна работна сила, кој е квалитетот на универзитетите, без разлика дали се тоа технички или општествени науки и на кој начин може да соработуваат понатака со факултетите да ги дообучат тие луѓе и истовремено дали постои подршка од државата и државните институции и кои се фискалните импликации на нивното водење на бизнис. Дали се даноците ниски или високи, дали постојат потенцијални можности за тие да успеат преку различни мерки кои се користат да бидат поконкурентни. Така да од таа гледна точка ово е еден од тие многу извештаи и мора да земеме во обзир дека Светска банка, без разлика кој го зел како некој модел на земја која анализира, сите земји под истиот аршин се разгледуваат. И од таа гледна точка, она што го добиваме и континуирано веќе 11-та година, почнувајќи од 94-тото место, сега сме стигнале до 10-тото место, значи дека ние, врз основа на овие параметри, сме креирале реформи кои некој ги увидел. И некој не само што ги увидел, туку и дал кредит на Македонија, бидејќи успеала да стигне до ова ниво. Значи за 10 години од 2006 кога Македонија била на 94-тото место, сега со спроведените реформи и мерки, според извештајот на Светска банка, земјава се искачила 10 места погоре. Мизо вели дека ова е добра препорака за странските инвеститори, за сите оние компании кои размислуваат да донесат одлука за инвестирање. А јас ќе ви кажам од аспект на, не знам, на социјалдемократијата во Европа или социјалистите, што значи
напредокот на тој извештај, но малце покасно. Пред тоа, ако сакате, еве, во привок на мојата претходна теза за две главни работи од овој извештај. Например, во извештајот најдобро сме рангирани за краток рок за отпочнување на бизнис. Но според тоа како функционираат работите, џабе да имате краток рок за отпочнување на бизнис, ако потоа имате сериозни политички притисоци врз фирмите, ако имате казни, ако имате селективност во казнената политика. Исто така кај даноците. Значи Македонија е многу добро рангирана според плаќањето на даноци, но од друга страна јасно е дека буџетот се повеќе од година во година се повеќе се полни со преку казни, преку редица на парафискални давачки. Каде и да одиме низ Македонија, значи со кои бизниси да зборуваме, тие велат направете ред, да се знае точно, дури данокот нека биде поголем, но нека нема селективност. Нека ние не стрепиме кој, значи, некој да не испрати инспекција, да не казни за било што, колку да извлече пари од нас. Затоа, еве, јас зборувам, јас сум еден од тие кои што учествува во креирање на планот на опозицијата, за живот во Македонија. Значи, нашата идеја е во поглед на овие клучни работи што ги зборувам, да ја ослободиме бизнис климата, значи да нема политички притисоци врз бизнисите, да знаат дека, односно бизнисите треба да знаат дека превенцијата, како што е во многу други земји, посебно во Европа, значи превенцијата да биде темелот на казнената политика, исто така идејата е казните да се намалат, тие да не бидат камшик за фирмите, исто така идејата е да направиме регистар на парафискални давачки. Фирмите беа премногу оптоварени. Цело време приказната е дека се ниски даноците, но приходите буџетски се зголемуваат. Зошто? Бидејќи огромен терет на македонските, пред се на домашните предпријатија, не зборувам за странските, домашните предпријатија, пред се малите и средните предпријатија, тие кои што се бореа секој ден да преживеат, значи имаа од некои парафискални давачки. Во тој поглед, нашиот став е дека би требало да се намали фирмарината, посебно за малите фирми, до 5 вработени, да се воведе некоја праведност. Не може некоја мала фирма, мал бизнис, да плаќа иста фирмарина со некоја, да речеме, некој мало колонијалче да плаќа исто со Тинекс или со Веро или со Рамстор. Значи, мора да се воведе некоја праведност во економијата. Иначе, ако сакате, што значи, еве, да ви одговорам на тоа прашање. Во суштина, левицата или социјалдемократите, социјалистите во Европа, тие сметаат дека, посебно во земји каде што овие услови главни за водење на бизниси, значи кога имате корупција, имате криминал, имате несигурност, кога постојат во земјите, овој Doing Business извештај, некои влади во земји слични како нашата, го користат како некоја алатка за воведување на неолиберални елементи во економијата. Значи, да ги намалуваат даноците, бидејќи ние можеме, ја би сакал тука да зборуваме што значи тоа да имаме мали даноци, што значи да имаме рамни даноци. Значи исто така сигурно тоа е неправедно, бидејќи буџетот најмногу се полни преку данокот на додадена вредност, кој индиректен данок, каде што сиромашните луѓе, тие се мнозинство во земјата, тие плаќаат многу повеќе данок како пропорција од својот доход. Во споредба со овие директни даноци, кои што кај нас се исклучително ниски и рамни. Исто, идејата е дека, значи, се воведуваат неолиберални елементи. Вториот неолиберален елемент е, тој го има и како елемент во Doing Business, тоа е флексибилноста на пазарот на работна сила. Сите овие години, како Македонија напредуваше, правата на работниците се рушеа. Практично, работничките права, веќе Македонија има некои индекси кои што ги произведува Economic Freedom of the World и некои такви организации кои што покажуваат дека работничките права во Македонија денес не се заштитени. И затоа ние сме доста високо на тој извештај. Исто така тоа е глорификацијата на странските директни инвестиции. Има еден словенечки професор Менцингер, многу познат, посебно кај постарата генерација, тој јасно го кажува тоа дека оваа трка по напредот на Doing Business е во суштина и трка по воведување на неолиберални елементи во Македонија. Мојата визија, мојот став за економијата е дека ние треба бидеме прагматични. Има елементи од тој извештај на Doing Business кои што гледаме да бидат полесни за бизнисите. Но од друга страна ние мораме да водиме сметка прво за домашните предпријатија, но и второ за луѓето кои што работат во тие предпријатија. Дали нивните права работнички се заштитени, какви се нивните плати. И тоа е многу важно ако сакате да зборуваме за здрава македонска економија.
заплатите странските инвестиции ќе анализираме во текот на оваа емисија. А што велат стартап компаниите? Иновативните компании велат ако имате добра идеја, пристапот до капитал е лесен. За ова зборуваат дел од стартап бизнисите кои со помош на грантовите од Фондот за иновации развиле или почнале свој бизнис. А токму индикаторите пристап до капитал, односно финанси и регистрација на фирма високо котираат и во извештајот на Doing Business на Светска банка. Во живо на оваа тема со деталите имаме Александра Спасевска. Александра, ти истражуваше на оваа тема, зборувавте заедно со колешката Љупка Камчева и со Фондот за иновации. Каква е поддршката која фондот ја дава за почнување на бизнис? Имаме ли информации за колку часови или за колку денови може да се отвори, да се почне бизнис во Македонија? Така, Билјана, како што и кажува овогодишното рангирање Doing Business од Светска банка, во Македонија фирма се основа за еден ден, односно за неколку часи, само 2 процедури. Ако имаш добра бизнис идеја, добар бизнис план за основање компанија, многу е лесен пристапот до капитал. Тука е Фондот за иновации кој што секоја година, неколку пати во годината, односно дава грантови, односно дава поддршка за стартап бизниси преку финансирање на нивните бизнис идеи. Ако имаш бизнис идеја добра и ако таа добра е осмислена, многу брзо може да се започне бизнис и многу лесно може да се дојде до финансии. Денеска колешката Љупка Камчева разговараше со неколку домашни компании, односно стартап бизниси кои пред неколку години основале собствен бизнис. За кои се процедурите, ни што поминале и како работат сега домашните компании, предлагам да видиме од прилогот кој што го сработи токму колешката Камчева. Процесот на регистрација на фирма и пристап до капитал е лесен и едноставен доколку имаш добра идеја за бизнис. Ова е заедничката констатација на 2 компании кои започнале свој бизнис, а со средства, односно грантови од Фондот за иновации. Токму овие 2 индикатори, регистрација на фирма и пристап до капитал, во изминатите 10 години имаат значително подобрување, покажува и најновиот извештај на Doing Business. Ние регистрирахме фирмата пред 3 години, така да и тогаш процесот беше доста брз, релативно нескап и секој може да си го дозволи тој процес, тие средства. Проблемот, кој што кажав претходно, се идеите. Значи, младите треба да имат идеи со кои што ќе ги претварат во свој бизнис. Нашата компанија Мобидонија е генератор на мобилни апликации. Бидејќи имавме добра идеја, аплициравме на Фонд за иновации и технолошки развој. А за да аплицираме на тој фонд, беше потребно да аплицираме како правно лице. За таа цел ја основавме компанијата, кој процес траеше многу кратко. Компанијата моментално работи на свој продукт, што се нарекува Кликон, или платформа за раст на мали и средни бизниси. Кај индикаторот пристап до кредити, Македонија е позиционирана на 16-то место во светот и бележи подобрување од 32 места во однос на 2006 година, односно 26 места во однос на минатата година. Пристапот до финансии е значително подобрен и со активните мерки за вработување, линијата на Македонската банка за поддршка на развојот и грантовите од Фондот за иновации. Токму, една од главните и долгорочни цели на фондот е да го подобри пристапот до финансии за микро, малите и средни предпријатија, а во фокусот се иновативните проекти, вели директорката Поповска. Финансираме проекти преку доделување на кофинансирани грантови или условни заеми, зависно од потребата, за иновативни решенија, побрзо да бидат развиени и донесени до пазарот и на тој начин нашите микро, мали и средни предпријатија да добијат конкурентска предност и поголема можност за раст. Токму преку програмите во изминатиот период од 2015 навака веќе имаме финансирано вкупно 33 предпријатија кои што добија можност да ги пласираат своите производи побрзо на пазарот. Се надеваме дека до крајот на оваа година ќе финансираме уште 15 предпријатија. Во областа за почнување на бизнис, земјава е позиционирана на високото 4-то место во светот. Доколку се направи споредба со 2006 година, има подобрување кај овој индикатор од 72 места.
Александра, слушнавме дел од искуствата кои за телевизија Нова ги кажа дел од младите предприемачи, како што велат тие во Македонија се потребни само 2 дена да се почне бизнис, што е значително помалку дури од некоја европска земја. Кои се главните параметри што ги нотира извештајот на Светска банка Doing Business, каде Македонија котира високо? Така, Билјана, како што можевме да слушнеме и од компаниите со кои што денеска разговаравме, денеска е многу лесно да се започне бизнис и да се води бизнис во Македонија, што впрочем ми кажува извештајот на Doing Business. Меѓутоа, пред 10 години, како што кажавме, имаме раст на 84 места. Од тогаш бевме на 94-то место, најмногу имаме напреднато за стартување бизнис. Ако порано беа потребни 18 дена и 10 постапки, денеска, како што кажавме, ни се потребни само 2 постапки и 1 ден за да основаме, за да започнеме бизнис, односно да стартуваме компанија. Што се однесува до градежните дозволи, исто така постапките административните посебно се многу олеснети. Порано беа потребни 222 дена за да се изведи градежна дозвола, а денеска тоа е сведено на само 9 постапки и 89 дена. На високо место котираме и кај даноците. Во Македонија, како што знаеме, има најниски даноци во регионот и едни меѓу најниските во Европа, што според Doing Business е олеснителна околност не само за домашните компании, туку и за странските, посебно за процедурите за плаќање даноци. Во посебен дел во извештајот исто така се анализира и вработувањето. Тука се анализира пристапот, односно се квалитетот на работните места и условите за работа на работниците. Македонија исто така тука е високо рангирана, има многу добри оценки пред се за реформите што ги има направено во делот на вработувањето. Како што кажав, како што и вчера кажа вице-премиерот Владимир Пешевски, само во изминатите 10 години направени се над 30 реформи, со што се одлеснети административните процедури и олеснет начинот за водење бизнис во Македонија, со што еве како што може да видиме резултираше со високо 10-то место новогодишниот извештај на Doing Business. Билјана? Спасевска, благодарам за деталите. Со мојата колешка го анализираме извештајот на Doing Business, а заедно со нашите гости ќе зборуваме за тоа како напреднала Македонија и што мери Светска банка, дали мери само регулатива или се осврнува на пракса. Можевме во извештајот на Светска банка да прочитаме дека имаат анкета и од компании кои што водат бизнис во Македонија, според еден од индикаторите и тие го покажуваат своето искуство. Да, важно е да се каже дека при оваа анализа се земаат во обзир и мислењата на компаниите кои се функционални во Македонија, но исто така, ако земеме во обзир што значат сите овие реформи и овие регулативи кои се подобрени, ние сме една од ретките неколку 4 или 5 земји кои во овој период од 2004 година до денес имаме направено над 30 реформи и е важно да се каже дека сите тие реформи се направени низ сите овие 10 индикатори, што значи дека не сме се концентрирале само на 2 или 3 од овие аспекти, за да го подобриме рангирањето на Македонија, туку ова е една сеопфатна анализа на сите овие индикатори, но на крај на денот не се работи само за статистички индикатори. Според мене, ова не значи само на кое место сме, туку на кој начин сите овие подобрувања на еден или друг начин позитивно влијаат за работата на компаниите, без разлика дали се тоа домашни компании или потенцијално ново отворени домашни или странски компании. Значи, на крајот на денот, статистиката и она на која локација сме лоцирани помага нормално во перцепцијата. Но она што е уште поважно е на кој начин тоа го подобрува работењето на компаниите и им го олеснува водењето на бизнис. Тевдовски слушнавме искуства на стартап компаниите, на оние кои почнале бизнис во Македонија. Во текот на вечерашната емисија ќе слушнеме во живо и некои од стопанствениците, бизнисмените, да видиме дали извештајот на Светска банка реално се практикува во водењето на бизнис, во работењето на фирмите. Вие зборувавте за тоа што би направил Социјалдемократскиот сојуз доколку би имал мандат да ја води економијата, но сепак гледаме дека овој извештај е добар показател и за странските компании, за оние компании кои планираат да вложат, да почнат бизнис во земјава. Тоа може да го негирате?
Видете, ја мислам вашиот прилог дека дава фина слика за состојбата. Бидејќи имаше млади луѓе од стартапи, ние мислиме дека Македонија, македонската економија мора да се фокусира на вакви, на мали и средни предпријатија, бидејќи тие беа или на микропредпријатија, тие беа заборавените сите овие години, 10 години наназад. Јас би го поздравил постоењето на фондот за иновации кој што постои последниве години и посебно што дури директорката, јас и бев ментор за магистерска работа и јас последниве години сум држал кој знае колку пресови, сум пишал колумни дека малите и средни домашни предпријатија не смеат да бидат само за полнење на буџетот и казни, како што беше досега, туку треба да им се даде сериозна поддршка, државна поддршка, буџетска поддршка. Видовте, значи, само 33. Дали мислите дека во Македонија може да имате промена во економската политика ако имате поддршка само на 33 такви микропредпријатија? Тоа е секако премалку. Или од буџет, значи од буџет од над 3 милиарди евра за поддршка на мали и средни предпријатија во сите изминати години овие наназад има некаде 140.000 евра, 9 милиони денари. Тоа е, значи нема идеја дека тамо треба да се поддржува тој сектор. Нашиот став е повторно за неколку мерки би кажал кои што бија осликале грубо нашата визија за што би требало во Македонија да се менува. Мислиме дека во Македонија државната поддршка пред се за малите и средни предпријатија од овие годишна која што е 140.000 евра треба да се зголеми уште 2017 година на 20 милиони евра и таа постепено да се зголемува до 50 милиони евра, да речеме за 4 години. Тоа значи значително повеќе, значи пари од што денес практично не постои таква буџетска поддршка, се сведува на кредитни линии, пример Европска инвестициона банка или USAID, кои што се како овие линии на фондот за иновации, поевтини кредити. Второ, значи, дел од тие пари сигурно би се користеле за отварање на стартап центри во сите поголеми општини, каде што на повеќе новоосновани компании државата би им платила значи одржување, сметководство, архивирање и исто така би им дала обука. Но битно е какав број ќе биде вклучен. Значи, ако имаме 10-15, не може да имате промена. Младите луѓе да сватат дека може да добијат поддршка и дека тие треба да почнат бизниси. Исто така, една од главните мерки е поддршка за инвестициони проекти на домашни предпријатија, пред се на мали и средни предпријатија, до износ, да речеме, од 25% од вкупната инвестиција и од бруто трошокот за новоотворени работни места. Исто така имаме план за микрокредити од 1% за стартап бизниси. Исто така една од мерките е отварање на можност за отварање на фирми со 1 евро основачки капитал по примерот на Германија, кои ќе бидат визно означени, секој ќе тргува со некој кој што има мал капитал. Исто така во рамките на кога зборуваме за како да направиме промена кај домашните предпријатија, секако е дека не сме да има селективност во враќање на средствата од државата. Исто така нашиот план е сите акумулирани доспеани обврски на државата во првите 100 дена, значи да ги објавиме и да направиме план со прецизни рокови кога тие средства ќе се вратат и државата да не доцни, бидејќи мислиме дека најголем проблем за ликвидноста во економијата е она доцнење и селективност на државата во исплаќање на обврските према компаниите. Ако може само да кажам нешто дополнително. Пред околу 3 недели се објави анализата која беше направена на 30 странски инвеститори од гледна точка како се тие задоволни со водењето на бизнисот во Македонија, со како просперирал нивниот бизнис во изминатите 8 години од кога некој од нив започнале со работа, истовремено како се задоволни со подобрување и дали увиделе подобрување на бизнис климата и на начинот на поддршка која им се пружа нив. И она што беше многу позитивно е тоа што тие кажа дека во овој период голем процент на тие компании, значи зборуваме над 2/3 од нив, увиделе подобрување на бизнис климата од моментот кога дошле до денеска. Истовремено, важно е да се каже дека при овие анализи и подобрување на бизнис климата врз основа на овие 10 параметри, работи еден цел тим од повеќе институции, но истовремено тука се земаат и сугестии
сугестиите на компаниите. Не само на домашните компании, бидејќи постои голем број на активности кои се вршат со домашни компании, се земаат нивни сугестии на кој начин да се подобри регулативата или да се креираат олеснувања, но истовремено тука се и искуствата кои нас ни ги даваат глобалните мултинационални компании, многу од нив функционираат во 10 или 15, можеби и повеќе држави истовремено. И на состаноците кои ние континуирано ги имаме со нив, тие ни даваат некои забелешки конкретно на некои проблеми со кои се соочуваат преработењето во Македонија и даваат конкретни мерки на како може да се подобри сето тоа, ако се земе во обзир пример како тоа се прави во Мексико, во Тајланд, во Индија или некоја друга јурисдикција. Не зборам само многу напредни западноевропски или северноамерикански држави. И доколку овие регулативи не се косат со правилата и прописите на Европска унија, нормално тоа значи дека нема да има само подобрување на бизнис климата за овие компании, туку и за сите компании општо кои функционираат во Македонија. И дополнително од претходниот коментар околу флексибилноста на работната сила. Флексибилноста на работната сила е нешто што се бара денеска во светот секаде. Не е важно дали се тоа домашни или странски компании. Целиот оној процес, мене ми е јасно дека во Европа не е можно да се примени англосаксонскиот метод на флексибилност на работната сила, затоа што Европа или европските држави се многу посоцијални држави. Но сепак во многу случаи трошоците или неможноста на отпуштање на работници во земји, на пример скандинавски земји, Белгија или Франција, тоа креира на голем број на мултинационални компании кои се таму лоцирани и гледаат на кој начин во иднина тие би биле поконкурентни. Во многу случаи велат: добро, ние ако дојдеме кај вас или во било која земја од Централно Источна Европа, ќе бидеме релативно брзо поконкурентни, нормално. Работната сила, квалитетот на работната сила и продуктивноста треба со време да стигне на она што веќе го имаме. Но трошокот за затварање на едно такво работно место во тие земји понекогаш надминува 200.000 евра по работно место. Ако тие треба да затворат 500 работни места, тој трошок не може да се покрие од страна на друга држава како субвенција или државна помош. И понекогаш треба да одлучите, ако имате рак на коленото, дали ќе ја пресечете ногата за да останете живи или ќе останете коленото и ракот да се прошири на целото тело, бидејќи ова директно влијае на конкурентноста на тие компании. Јас, значи, не се согласувам и тоа е веројатно главната разлика помеѓу мислењето, ставовите за визијата на опозицијата. Значи, ние не мислиме товарот да биде на луѓето, не мислиме да биде на работниците, бидејќи овој неолиберален модел кој што силно се постави овие 10 години во Македонија, значи целиот товар го постави на работниците. Значи тие работат многу часови на ден, земаат мизерно ниски плати, не се никако заштитени од законите и мораме тоа да го смениме. Значи, како ќе го смениме? Нашата визија е да се бориме за раст на платите. Сериозно зголемување на платите, бидејќи мнозинството на луѓе во Македонија нема собственост во странски компании, не зема дивиденди, не зема акции. Единствено што носи дома, тоа се нивните плати. Значи, идејата е да ги зголемуваме платите. Како? Преку зголемување на минималната плата. Од сегашното ниво сериозно да ја зголемиме. Имаме мерки со кои ќе стимулираме исплаќање пред се во домашни компании на плати кои што се просечна или повисока од просечната. Исто така поддршка ќе добијат работодавачите поддршка од државата, но по исплатена бруто плата, што е различно од концептот на Македонија вработува, и цело, да речеме, ќе добијат поддршка во период од една година и целата сума за секоја исплатена месечна бруто плата ќе ја добијат на почетокот на периодот. Идејата е, значи, да се стимулира исплаќање на повисоки плати, да се полнат домашните предпријатија со ликвидност и да не се руши фондот за ПИОМ како со Македонија вработува. Сега, ако зборуваме за идеологија, ја би сакал, мислам дека немало дебати во Македонија каде што се зборува за идеолошки судири, а мислам дека тоа би можело да донесе добро во Македонија. Треба да се каже дека сега кој интерес ние го штитиме. Например, колку чини едно отворено работно место во странските инвестиции? Дали државата, дали вашите агенции имаат направено таква пресметка? Колку државата преку субвенција, преку ослободување од даноци,
на добивка, на персонален данок на доход, неплаќање на акцизи, преку различна друга поддршка, ја чини државата едно ново отворено работно место. За потоа да ги гледаме ефектите на страната на работниците, за да знаеме дали е во ред што толку е спуштено нивото да имаме мизерно ниски плати, да имаме незаштитени работнички права. Ја мислам дека ако сакаме добро за македонскава економија, посебно ако сакаме луѓето да престане овој тренд на континуирано иселување на млади и на способни луѓе, ние мораме да направиме промена. Значи, главната промена е да воведеме елементи, сериозни елементи на многу поголема праведност во општеството. Еден од главните такви елементи се даноците. Значи, преска ги начнавме. Тоа што Македонија е толку добро рангирана, или ако гледаме Светска банка, една од најдобрите земји според најниска ефективна даночна стапка во светот, па тоа и не е добра работа. Бидејќи ние, како велиме, ние сме социјална држава. Ако сме социјална држава, од што ние ќе правиме добро јавно здравство, од што ќе правиме добро јавно образование, значи како ќе правиме социјални трансфери према најсиромашните. Значи, оваа приказна која што 10 години се продава и многу силно, дека ова е голем успех. Мене ми беше жал, гледам дека и последниве денови, не знам, високи владини представници како најголем успех прво тоа го кажуваат. Добро, вие ги споменавте и медиумите, ние пренесуваме сликата и го анализираме извештајот кој што го објавува реномирана меѓународна финансиска институција, тоа е Светска банка. Параметрите кои што можеби треба да се обратиме во Светска банка па да им дадеме некоја сугестија како да го кои параметри можеби треба да ги вметнат. Не, ова околу даноците, тоа е вториот елемент по кој што сме најдобро рангирани и сме добро рангирани поради ниската ефективна даночна стапка. Јас го коментирам тоа, бидејќи на пример Данска е подобро рангирана од нас, но кај даноците таму е различна приказна. И сега ако се влезе внатре во даноците, на пример Светска банка не го зема персоналниот данок на доход, туку повеќе ги гледа даноците на бизнисите. Но кај нас, значи јавноста и односно ние како економисти, значи мораме да му објасниме на луѓето дека ако сакаме да имаме праведна држава, ако сакаме да имаме социјална држава, значи оваа приказна на рамни ниски даноци мора да се смени. Мора да имаме многу посериозно даночување на најбогатите. Зошто? Бидејќи тие најмногу ги користат јавните услуги, но и тие целиот овој период, сите овие години наназад, се криева и ги оставаа политичките елити да ги злоупотребуваат државните ресурси. Наспроти тоа, ако тие се повеќе оданочени, како секаде, дури во Америка, значи тие се посилно оданочени. И тие би требало повеќе да се грижат, бидејќи се мокни, имаат позиции за институциите да бидат ефикасни, да не бидат злоупотребувани. Мизо Тевдовски отвори неколку прашања за тоа колку вложи Македонија, колку странски инвестиции доби и колку ја чини земјава едно ново отворено работно место во странските компании. И тоа и нешто пред да одговорам на таа тема, прво околу тоа колку часови се работи на ден. Работната недела во Македонија е фиксирана на 40 работни часа. Посебно од страна на странските компании, посебно оние што функционираат во слободните економски зони. Секој час на прекувремена работа, секој час на работа во трета смена, секој час на работа за викенд, од нивна страна е покриен според сите правила и прописи. Дополнително кажавте да се зголеми минималната плата. Без разлика, значи не би сакал да навлегувам во политика, но со зголемување на минималната плата директно тоа значи дека мора да имаме пропорционално зголемување на продуктивноста. Бидејќи ако продуктивноста не се зголеми со истиот процент како што ќе се зголеми минималната плата, на кој начин компаниите ќе бидат успешни. Во случајот на Македонија, посебно од гледна точка на странските инвестиции, имаме два вида на инвестиции кои доаѓаат и не разгледуваат. Трудоинтензивни компании и капитално интензивни компании, кои доаѓаат од различни причини. Трудоинтензивните компании не гледаат само нас, гледаат и поголем број на земји од регионот. Може би порано беа поконкурентни заради геополитички состојби, но тука беа и Украина, и Молдавија, и Бугарија, и Романија, и Србија, и Мароко, и Тунис. Значи не може ова да го гледаме ние изолирано само кај нас, туку што се случува во еден поширок регион и што значи цената на работната сила и минималната плата во една ваква конотација од североисток во Украина до југозапад во Мароко. Значи зборуваме за големи земји или помали земји од поширокиот регион.
трудоинтензивните компании, една од основните, не пресудна, но една од основните нивни барања се која е цената на работната сила, но поврзана со продуктивноста. Значи, кои се трошоците? Не значи само најниска плата, туку колку се тие луѓе продуктивни и колку луѓе ќе се потребни за да направат единица производ. Од гледна точка на она што го прашавте, кои се бенефициите кои се нудат? Македонија како земја која го има подпишано договор за стабилизација и асоциација мора да во целиот концепт на доделување на државна помош да работи според правилата и прописите на Европската унија и DG Competition. Ние не сме Северна Америка, каде што секоја сојузна држава тамо се бори помеѓу себе, каде ќе биде лоцирана новата фабрика на Boeing, на Siemens, на General Electric и на BMW, каде што тие даваат бенефиции кои немаат лимит. Значи, фабриката Тесла во Невада, за таму да се лоцира фабрика од 5 милиарди долари, вредноста што тие добија е поголема од нашиот годишен буџет. Во нашиот случај, максималната сума која може да се добие е 50% од вредноста на инвестицијата или 50% од вредноста на бруто платата во период на 2 години. Сето она што Македонија го дала или понудила, мора да биде според овие правила и прописи и по оваа игра играме не само ние, туку и земјите во регионот кои се или членки на Европската унија или како нас го подпишале договорот за стабилизација и асоциација, во случајот Србија или Западен Балкан. Но она што е најважно е, најголем дел од бенефициите кои се нудат се даночни ослободувања, што значи дека ние се откажуваме од иден приход кој не би го имале воопшто додека вакви компании не би дошле. Значи, она што значи профитот на Джонсон Мети, како пример, кој може да биде голем, ние воопшто не би го имале ако таа компанија не била тука. Вкупната вредност на тие бенефиции, иако се тајминзите дадени на период од 10 години, ако тие стигнат до лимитот од 50% од вредноста на инвестицијата порано од тоа, тие потоа ќе почнат да плаќаат даноци. Персоналниот данок ќе почне да се плаќа, што значи дека во иднина она што ќе значи приход за државата ќе биде многу поголем. Но само ако ги анализирате во трудоинтензивните или во компаниите кои се од производствениот сектор, 18.000 работни места кои се креирани засега, без разлика колкава е таа плата, нека биде и во просек околу 300 до 350 евра. Мора да се земе во обзир колкава сума на пари на месечно ниво влегува во македонската економија, посебно што сето ова не е концентрирано само во Скопје, туку за помали градови како Кичево, како Охрид или Струга, како Пробиштип, како Кочани, како Виница, ова се многу важни средства. Кога имате вработување од 700 или 800 луѓе во Кичево или Виница, и што значи тоа за локалната економија кога толку луѓе ќе добиваат таков вид на плата на време, тоа навистина има влијание, позитивно влијание. Видете, значи, нашиот план е потрагата за привлекување на странски инвестиции да продолжи. Меѓутоа, ние секако мислиме дека домашните предпријатија мора да бидат поставени во фокусот, дека тие беа целосно изоставени овој период. Тоа е првата работа. Втората, мора да се согласите дека Македонија, македонската држава со толку многу милиони евра дадени за странски инвестиции до сега нема објавено ниту една сериозна кост-бенефитен анализа за кои се трошоците, кои се користите од странските инвестиции. Значи, ако веќе даваме многу пари на даночните обврзници, мора точно да ја знаеме математиката за кои се нашите бенефити. Тие кои што ги кажувате за отварање на работни места, за плати, може да се пресметаат. Сега, бидејќи еве ја ве прашав, единствено до кој што сум дошол да има податок за тоа колку чини едно отворено работно место, ова е една анализа на ЦЕА, Центар за економски анализи. Еве точно на 50-та страна тие велат: вкупен трошок утврден со субвенционирање и со даночни ослободувања, поделен со бројот на вработувања генерирани во периодот, во странските инвестиции варира помеѓу 7534 евра во Johnson Control Штип до максимални 46674 евра во Johnson Мети. Сега, ја како економист си велам, окей, колку се овие пари? Значи, колку се пари? 46.000 евра. А ако ги поделите со некоја минимална плата од 200 евра, велите се и повеќе, но еве, минимална да земеме нето плата, тоа се некаде 230... За минимална плата, овие компании не би нашле работна сила квалитетна како што ја бараат.
Значи, тоа се некаде 46, зборуваме за едно отворено работно место. Значи, тоа се некаде 230 месеци или некаде 19 години. Значи, нашата држава субвенционира во компанијата каде што најмногу не чини едно отворено работно место, тоа го субвенционира 19 наредни години, според бенефитите што ги дава. Заради тоа, сега, јас не навлегувам дали каква е анализата, но во отсуство на анализи, на сериозни анализи на државата, на агенциите, мора да единствено нешто што стои на располагање на економистите во јавноста е да користат други покрај државата, бидејќи владата не објавува такви. Исто така, за мене е многу сериозно прашање тоа што во последниве години сериозни инвестиции во Македонија има од Бермуда, од, да речеме, Сент Винсент и Гренадини, не знам, од британски девствени острови, тоа е познато дека се даночни раеви. И сега, ако државата дава толку сериозни пари, значи во различни поволности, до 500.000 евра во изградба на инвестициони објекти, целосно неплаќање на даноци, ние мора да знаеме, значи, кои се тие, бидејќи има голем морален хазард. Во јавноста се зборува дека можеби тоа се некои прљави пари што излегле од Македонија и потоа по други канали се врателе. Сега, и даночните обврзници, сите ние граѓаните мора да знаеме дали со даноците што си ги плаќаме, дали се дава огромна подршка на некои такви пари. Бидејќи кога гледате дека доаѓаат од такви, посебно зачестија во последниве години, неколку години, веќе таа е загрижувачка ситуација. Мизо, кои звучни имиња дојдоа во земјава? Многу е специфично дека дури и овие звучни имиња од даночни причини, дури и англосаксонски компании, најчесто, ако ја гледате статистиката, иако имаме најголем број на компаниите кои работат во производствените дејности се американски или германски компании, Америка ретко котира како дестинација од каде доаѓаат инвестициите, бидејќи овие компании најчесто користат юрисдикции или на даночни раеви или земји како Холандија, која има многу специфични и конкретни и конкурентни даночни можности и ослободувања помеѓу Холандија и двојни одочнувања помеѓу Холандија и земјите не само од Европската унија, туку и од Централно и Источна Европа. Од таа гледна точка треба подлабоко да се види точно кои се овие компании. Бидејќи во моментот, дури и по последните година или година и пол, имаме глобални мултинационални компании од Соединетите американски држави кои заради даночни причини ги менуваат своите юрисдикции, без разлика дали се тоа финансиски или правни, во земји како Ирска, Холандија, Велика Британија и слично. За анализата која спомнавте, како прво, ниту една компанија, посебно тука зборуваме за американски или англиски компании, ниту една компанија во нивните земји, а сигурно не и овдека, тие јавно отворено нема да ги кажат платите на своите вработени. Ако живее некој во Америка, двајца работници кои работат еден од друг, тие воопшто нити разговараат за платата помеѓу себе, а уште помалку тоа значи дека двајцата имаат иста плата. Ама не зборуваме за платите, зборуваме значи за колку работни места отвориле, колку поддршка дава државата. Ама поддршката која дава државата, тука е според мене и според она јас колку што ги имам тој извештај прочитано, е прилично паушално. Направени се некои бројки, дали и колку се тие точни и од каде се тие информации добијани, јас воопшто не можам да тврдам дека тоа е точно. Може да паушално, бидејќи немаме доволно информации кои што се транспарентни. Јас ја повикувам ова Центар за економски анализи да се обрати и да ни, јас како институција која е вклучена во делот на привлекување на странски инвестиции, слободно да видиме кои информации ги користили и на кој начин може да направиме некоја дополнителна анализа. Не само за оваа област, за било која друга област. Мојот став е дека ако сакаме да правиме нормална држава, значи овие податоци не треба да бидат доставувани на барање, туку клучните информации треба да бидат, ако работите се чисти, значи да може секој да ги пребара на компјутер. Треба да бидат јавни и транспарентни сите извештаи за да можат граѓаните потоа да го дадат финалниот спор. Договорањето со секоја компанија е многу специфично. Ако секој знае што точно секој добил, преговарачката позиција од наша страна целосно се губи, но истовремено компаниите помеѓу себе потоа ќе гледаат зошто јас сум добил нешто, зошто некој друг добил друго, кога нивните барања, бизнис планови и она што значи нивните потреби се многу често драстично различни.
Колку домашните компании имаат ќар од странските бизниси, од странските мултинационални компании кои работат во слободните економски зони и надвор од нив, но што значи doing business за приватниот сектор? Во живо на оваа тема зборуваме и со претседателката на Сојузот на стопански комори Данела Арсовска. Арсовска, во студиото имаме различни ставови за котирањето на Македонија во doing business на престижната листа на овој извештај, дали реформите направени и нотирани во извештајот се спроведуваат и во практика. Како прв човек на ССК, може ли да ни кажете што ќе значи овој висок ранг за македонската економија и конкретно за реалниот сектор? Така ти благодарам, Билјана. Бизнес заедницата вечерва имаше навистина интересни ставови да чуе од вашите соговорници во студиото. Одно што можеме да кажеме во врска со вашето прашање кој што туку го поставивте е дека овој извештај на Doing Business кој што нели излегува од страна и издаден од страна на групацијата на Светската банка е навистина значаен. Слушнавме спротивставени мислења во врска со што тоа значи навистина во пракса и како реал секторот го гледа од една страна и како тоа е пренесено на хартија, нели нормално како го гледа оваа финансиска институција од аспект свој, мерејќи ги оние параметри кои што тие сметаат дека се значајни и според кои што практично го прават овој извештај на глобално ниво. И она која што навистина јас мислам исклучително значење во овој случај е што овој извештај и овие бројки треба навистина да наредуваат. Многу значајно е дека Република Македонија се мапира. Не зборуваме само за странските инвеститори, туку зборуваме и за македонските компании кои што сакаат да се позиционираат, и особено оние компании кои што се извозно ориентирани и кои што сакаат да се позиционираат добро на меѓународните пазари. Што тоа значи? Ако доколку пред некоја година за Република Македонија многу мал број на земји има слушнато, сега веќе сме на мапата поставени, не само како дестинација за инвестирање, туку и како дестинација каде што функционира системот и каде што можат да најдат македонски компании кои што би можеле да ги извршуваат обврските конкурентно и врз основа на одредени стандарди. Значи, тоа исто како денеска вие да кажете каде се наоѓа Источен Тимор и да отпочнеме да работиме таму. Значи, да нуците и да се најдобри на целиот свет, не е важно дали се рамен данок или 10% данок, доколку вие сте несигурни каде одите и каде треба да инвестирате, јас сум сигурна дека никој при здрав разум не би се осмелил тоа да го направи, особено не од бизнес светот. Значи, тоа е значајот, низ таа призма го гледаме значајот на овој извештај и тоа е нешто на кое што треба да се радуваме, особено бидејќи сме навистина високо позиционирани по основ на овие стапки, дека навистина лесно се отвара бизнис во Република Македонија, дека лесно се отвара компанија. Тоа сме сведоци. Нашите компании, особено оние кои што сега не зборуваме за стартап бизнисите, меѓутоа нашите компании, оние кои што отвараат своји подружници или кои вршат промени, кои што отвараат нови компании, сите овие промени се вршат од 2 до 5 дена. Таа е реалната слика која што ја гледаме секојдневно. Понатаму што се случува во праксата, реал секторот за истото има одредени мерки кои што ги доставува и се надеваме дека во наредниот период сите овие ситуации и предизвици со кои што се соочуваме ќе успеваме како и досега за бенефитот и доброто на македонските компании да го спроведуваме во пракса. Данела, може би е тешко време за бизнисот, се потешко во услови на политичка криза, но и за време на овие 2 години сепак економијата е на добар пат. Што велат конкретно вашите членките на Сојузот на стопански комори? Рековте дека лесно се почнува бизнис, колку тој може да се одржи на долг рок и дали се олеснети процедурите кога зборуваме за водење бизнис или мала или микрофирма? Во процедурите, значи олеснувањето на процедурите има навистина голем напредок, особено во едношалтерски систем кој што е отпочнува од 1 август годинава да се спроведува, значи административните бариери кои што беа навистина голем терет на компаниите, сега веќе дел од нив се значително отстранети. Градежниот сектор вида навистина добри промени од аспект на вадењето и брзината на вадењето на градежните дозволи, кои што навистина од исклучително значење за нашиот, односно за нивниот бизнис, и она на кое што можеме да кажеме дека предизвици секогаш има.
Треба да се работи, затоа кажуваме, напоменуваме дека треба да се работи заедно со реал секторот, затоа што проблемите ние најдобро ги познаваме, знаеме како е натирано, знаеме кои се истите и треба да работиме на тоа да ги отстраниме за да може економијата да се движи нанапред и нормално да го постигнеме економскиот раст кој што го имавме зацртано. Благодарам што и во овие доцни часови се вклучивте во живо во отвореното студио на телевизија Нова. Еве од прва рака да ги споделите искуствата на бизнис секторот во земјава. Во живо почитуванија имавме претседателката на Сојузот на стопански комори Данила Арсевска, а вечерва имаме интересна дебата со моите и ваши вечерашни гости. Правиме куса пауза за реклами и продолжуваме со дискусија. Почитувани, вие сте со телевизија Нова и со вечерашното отворено студио го анализираме извештајот на Светска банка што мери Doing Business, дали само регулатива или и регулатива и пракса. Анализираме со моите и ваши вечерашни гости, а со нас е Виктор Мизо, првиот човек на ТИРС и универзитетскиот професор Драган Тевдовски. Имавме можност да ги слушнеме и бизнисмените. Првиот човек, претседателката на Сојузот на стопански комори, искуства споделија и стартап компаниите. Македонија зборуваме дека се најде во првите 10 земји во светот, а во регионот води. Таа е во првата позиција ако ги анализираме и ја споредуваме со земјите од регионот. Зад нас се и земји членки на Европската унија. Што ја стави Македонија во прв план? Она што го кажавме, сите овие реформи, сите овие активности што се превземени изминатите 10 години, но она што е многу важно што го спомнавте вие, тоа рангирање регионално. На кој начин кога се представува државата и на кој начин некој ќе не гледа и ќе не споредува, бидејќи во многу случаи не само што е важно како се споредуваме со другите земји од регионот, од Западниот Балкан, но најголем број на случаи, посебно кога се зема во обзир странските инвеститори, ги ставаме сите земји од Централна и Источна Европа, нормално Турција, но тука ги ставаме и големите глобални играчи во процесот на каде се лоцираат инвестициите. Значи, тука е пред се Мексико, тука е Индија, тука е Тајланд, тука се Филипините, Индонезија, Кина, Русија, Бразил, бидејќи овие земји се земји каде што глобалниот капитал е секогаш присутен заради големината на нивните локални пазари, но истовремено заради тоа што близината до некои други високо развиени земји или можноста да таму на многу добар и ефикасен начин нешто се произведува. Кога некоја компанија дојде и веќе може да го сподели, да го знае своето искуство на тие места и како ние се споредуваме со земји каде што тие веќе имаат искуство и по кои услови сме подобри, што е овдека полесно, што значи процедури за плаќање даноци, што значи отварање бизнис, добивање на градежна дозвола или струја, бидејќи во многу случаи секогаш прашањата се супер, ние ќе дојдеме, колку време ќе ни треба градежна дозвола да добиеме, бидејќи ние сакаме 15 месеци од моментот кога ќе го потпишеме договорот да бидеме функционални. Во тие 15 месеци не е само градбата, тука е и проектирањето на објектот, тука е и целиот процес на добивање на дозвола. Значи, од таа гледна точка сите овие параметри се важни и многу е она важно што според мене извештајот, но истовремено искуството на тие компании кои веќе дошле и веќе мултиплицирано реинвестираат. Ако се случи да во период од 3 до 4 години имаме по втор пат или веќе по трет пат од некои компании одлучуваат уште еднаш својот капитал да го алоцираат кај нас. Тоа значи дека тие се задоволни со условите, тие се задоволни со она што е однапред ветено и исполнето од страна на државата и институциите, дека нашле квалитетна, соодветна, продуктивна работна сила, но истовремено дека сите овие општи услови за водење бизнис биле во рамките на нивните очекувања. Тевдовски, можат ли вакви високи рангирања и извештаи од меѓународни финансиски институции да допринесат нови компании, нови странски инвеститори да дојдат и да вложат во Македонија? Сега, ја би одговорил со практично една анализа која што беше многу популарна во регионов на Гералд Кнаус од European Stability Initiative.
анализата беше некој артикл кој што беше многу комунициран помеѓу економистите посебно од регионот, се викаше Pumpkins, Outliers and Doing Business Illusion. Практично тикви екстремни случаи и илузијата на Doing Business. Во неа, тој во овој артикл тој објаснува како може две земји, и точно ги зема Македонија и Грузија, да бидат подобро рангирани за водење на бизнис од една Швајцарија. Сега гледам дека пишува некои нови анализи, ја зема Германија како пример. Идејата е, тој вели, например, еве, ќе ја земам Грузија. Значи, била 100-та на Doing Business, за неколку години доаѓа да биде пред Германија и Швајцарија. Сега, и неговата поента е дека тие практично земаат одредени елементи, се фокусираат на нив, ги подобруваат, но го забораваат она што го кажував на почетокот. Оние клучни услови за водење на бизнис тука, дали имате политички притисоци, казни, значи дали имате многу парафискални давачки, значи тие се заборавени во извештајот. Исто така, многу е важно, повторно ќе ве вратам на идеолошка дебата. Ако се погледнат две земји, Грузија и Македонија, и он не случајно ги одбира тие земји, се земји кои што во последниот период кога напредуваат на Doing Business имаат исто така огромно зголемување на Gini индексот. Индексот кој што ја мери нееднаквоста на доходот, значи кој што покажува дека разликите помеѓу една мала група на најбогати и останатите се зголемуваат во земјите. Така да ние мора да бидеме внимателни со овие извештаи. Секако јас се радувам кога Македонија е добро рангирана во нешто, но треба да бидеме реални и точно треба да знаеме што тоа представува. Инаку странските инвеститори тие не се наивни. Тие го гледаат извештајот, но секако ги користат и амбасадите тука и нивни представништва да видат дали постои, дали треба да дадат мита, дали треба да дадат провизии, дали ќе бидат казнувани, дали ќе бидат уценувани. Значи и за нив и за секој инвеститор тоа се многу по-важни прашања. Сега едно од работите со ова што се начнува е околу институциите. Како да направиме во Македонија да имаме подобри институции? Според мене и преска го почнав да го зборувам тоа. Треба да имаме транспарентност. Значи, транспарентност на тоа како се трошат парите, не само за странски инвестиции, туку било каде. Практично секој денар од буџетот треба да биде поставен на увид на граѓаните. Како во некои земји да може да се пребара, например во Шведска може тоа. Вие можете до најмали програми да пребарате на компјутер каде се трошат тие пари. Исто така мора да зборуваме за макроекономските политики. Еве, иако не се гледаат тие во Doing Business, но во Македонија треба да има независни институции, како например Фискален совет од некои земји каде што ќе ги анализира и на јавноста ќе им кажува кога, да речеме, власта греши, можеби опозицијата има погрешни ставови, но потребно е да има некои независни луѓе, експерти кои што ќе даваат такви ставови. Бидејќи се зборуваме тука за сериозни поволности за странските компании, а не треба да заборавиме дека јавниот долг сериозно се зголемува во овој период. Значи државата мора, ако сакаме нормална држава, мора да поставиме правила. Моите ставови и ставовите на опозицијата се дека во Македонија треба да поставиме некои фискални правила кои што ќе овозможат не политичките елити, туку да носат своји дискрециони одлуки, туку дека постои некој ред во државата кој ќе води сметка за идните генерации. Бидејќи сите ние имаме и деца и се сакаме да знаеме, има млади студенти, успешни луѓе кои што сакаме да знаеме дека тие ќе имаат нормален живот во иднина, а не дека тековната економска политика, независно од која страна е, некоја гарнитура на власт ќе прави некои решенија кои што можеби ќе бидат на нивна штета. И сега, и кога зборувам за ова, едно од работите кои што јас се залагам, тоа е дека во Македонија мора да почнеме да мислиме на долг рок. Што значи на долг рок? Тоа значи дека треба да се престане да се гледа само помеѓу избори, значи како да се добијат избори, како да се ангажираат гласови, бидејќи ако сакаме добро на економијата, мора, независно од различни политички партии, различни субјекти, значи главните чинители мора да имаат договор за главните инфраструктурни работи во наредните 10-20 години, бидејќи крупни инвестиции не може да се направат за година-две. Исто така зборуваме за работна сила, значи во образованието, зборуваме за продуктивност. Главен начин да се помести продуктивност
продуктивноста во економијата е да се направат реформи во образованието, но тие нема да имаат успех ако се смени нешто на брзина, некое делче, така се прави повеќе штета. Клучните партии, но и сите чинители и во образованието треба да имаат некоја визија. Значи, кои се тие главни работи кои што треба да се менуваат и да има долгорочен план тоа да се направи. Например, во моментов ние во опозицијата имаме план со неколку едноставни работи. Што е тоа? Прво, да се намали бројот на предметите во основно и средно образование, децата да не бидат оптоварени толку, да има повеќе креативност, платите да пораснат во образованието, тие што ќе предаваат во образованието да имаат достоинствена, значи да бидат достоинствено платени и да биде почитувана нивната професија. За да почнеме да мислиме како да ја подобруваме продуктивноста. Но тоа нема да биде решение за да се добијат изборите нити 2017, нити 2020, 2021. Тоа ќе донесе резултати по 10-20 години. Така важна успешните. Важна е визијата, но и стратегијата за да се постигне долгорочен успех. Мизо, вие сте човек кој долги години веќе можеби од 2007 наваму се грижите за странските инвеститори, за привлекувањето нови инвестиции во земјава. За што конкретно се интересира една странска компанија на тие роудшоа на кои што вие најчесто одите кога сака да дојде и да почне бизнис во земја? Што прво прашува? Навистина има многу параметри кои ти разгледуваат. Прво пред се е каде сме ние географски лоцирани и дали ние сме во некој временски период да околу 2 до 3 дена може производот да стигне до главните пазари. Најчесто тоа е патен камионски транспорт. Потоа, кој е квалитетот на инфраструктурата, на кој начин, преку колку земји, преку колку гранични премини треба да се стигне и како се тие процедури комплексни или лесни. Потоа, што значи расположливоста на работната сила, квалитетот на работната сила, степенот на едукација и дали може да се најде работна сила која е потребна да ги задоволи потребите на овие компании. Нормално, како што кажавме на почетокот, тоа може да бидат трудоинтензивни или капитално интензивни компании, што значи дека побарувачката за таква работна сила е различна. Квалитетот на универзитетите, соработката, посебно со техничките универзитети, на кој начин тие може или не само да влијаат, туку да ги адаптираат постоечките предмети за да се креира кадар каде што во иднина. Тоа не го барат тие веднаш од првата година, но 3 до 4 години од кога тие ќе почнат со работа, да почнат да се продуцираат кадри кои се директно потребни во нивниот процес, бидејќи што помалку се користи времето за обучување, тоа значи дека побрзо ќе започнат со работа и ќе бидат поконкурентни. Потоа искуството на други компании. Секогаш едно е што и какова видна информација добиваат од нас од државните институции, но секогаш тие сакаат да се сретнат со постоечки инвеститори, не само со компаниите кои се тука, понекогаш сакаат да разговараат и со менаџментот на тие компании, да видат што тоа значело, како тој процес на разгледување и одлучување за Македонија, на кој начин се водел, бидејќи секогаш директорите на тие странски компании кои се постоечки во Македонија не биле секогаш тие лично вклучени во процесот на одлучување за државата. И јас можам да кажам дека овие странски инвеститори постоечки навистина многу ни помагаат во процесот, бидејќи се еден вид на амбасадори кои споделуваат информации за кои се нивните искуства. И може би еден од крајните фактори е она што не прашуваат дали ние како држава сите тие работи кои ги нудиме, кои ги даваме и ги ставаме на хартија, дали и во кој степен ги исполнуваме. Исполнителноста од наша страна да она што е договорено биде направено во рамките на нашите обврски и во рок е многу важно, бидејќи за нив секој ден го претварат во долари, во евра, во фунт или во швајцарски франци, но истовремено она што е важно е поддршката која добиваат, бидејќи една помала земја како Македонија секогаш кажуваат ви овдека ние имаме пристап кон оние што се decision makers, значи оние што се одлучувачи. И било каков проблем со кој можеме да се соочиме за време на работата, ние можеме да дојдеме и да побараме помош. И вие секогаш ги согледувате нашите барања и ни одговарате соодветно. Не може на секое барање да се удоволи, но во најголем број на случаите го земаме тоа во обзир што тие ни го даваат како потенцијален проблем
решението кој тие го предлагат и наоѓаме начин како да им се помогне. И тоа сепак, како што зборувавме претходно, може директно да влијае и досега влијало врз подобрување на бизнис климата. Така, Doing Business е објавен, а ние останува да го анализираме и параметрите, но и искуствата што Doing Business ќе донесе за приватниот сектор, за граѓаните и како ја перцепира светот Македонија. Почитувани, ви благодарам што бевте гости во студиото на телевизија Нова, а вам, почитувани гледачи, ве поканувам да останете со нашата програма. Не заборавајте нови информации на секој час, секој ден дебата. Гледате телевизија Нова.